Општина Штип ќе има високо ниво на транспарентност и отчетност во иднина, а граѓаните ќе имаат увид во целото работење и реализираните проекти, потенцираше денеска градоначалникот Сашко Николов. Токму поради ова, општината работи на ефикасно подобрување на транспарентноста. Тука станува збор за реконструирање комплетно на веб страницата на нашата општина, која што има таму застарени линкови, сега ги отстрануваме тие застарени линкови, ги додаваме новите линкови и ја правиме ремоделирање на таа страница. Знаете дека буџетот веќе претходните години се носише со една транспарентна дискусија од сите граѓани, невладин сектор. Меѓутоа ќе организираме секојдневни настани каде што секој граѓанин, поготово председателите на местните заедници, ќе можат дословно да си ги доловат проблемите. Како да се подобри транспарентноста на општините и кои се препораките на невладините организации кои се вклучени во целиот процес? Потребно да се зголеми квалитетот на содржините на веб страницата, да има поголем број на сервисни информации од јавните предпријатија со цел да се избегне или сајтот да представува само билтен за работата на градоначалникот, да се олеснат процедурите за доставување на барања до општинските служби, да се воведат опции за финансиско работење преку општинскиот сајт, да речеме кога ќе се доставува барање, да може истото веднаш да се плати. Понуди страницата видливи и лесно достапни информации за електронско пријавување на проблеми до инспекциите и дежурните служби на јавните предпријатија. Сето ова е вклучено во проектот за подобрување на комуникацијата на граѓаните и граѓанските организации со локалната самоуправа.